Официјално се отвори првиот центар за лобирање во Македонија кој има неколку цели. Првата е обука и усовршување на кадри кои ќе ги практикуваат лобирачките вештини и борба против корупцијата, како против неа и на кој начин. Нашето мислење е дека и денеска и порано многу луѓе лобирале, меѓутоа, како што беше кажено на последниот меѓународен симпозиум во Загреб, лобирањето се врши под маса, наместо на маса. И токму заради тоа ние ќе се обидеме низ промоцијата на легалитетот на оваа менеджерска вештина во секој случај да придонесеме за развојот на лобирањето во нашата држава. Македонското научно друштво во чии рамки работи и центарот, настанот го смести во делот на прослава на 50 годишниот јубилеј на постоење и успешна работа на друштвото. Идејата е прифатена затоа што ние претходно имавме искуство со центарот за безбедност и квалитет на храната, кој што е веќе трета година успешно се носи и од економски аспект се покажа дека е добар профитење за Македонско научно друштво. Сметаме дека и овај центар за лобирање ќе придонесе за зајакнување на материјалната, кадровската основа на Македонското научно друштво, а од друга страна ќе способиме лобисти како еден нов вид на занимање, како една нова професија во Македонија. Ангелков смета дека лобирањето како професија ќе биде една од најконкурентните на пазарот на трудот. Денеска почна и курсот за околу 100 слушатели од бизнис секторот, локалната самоуправа, политиката, невладиниот сектор, банките, комуналните предпријатија. Инаку Македонија е една од ретките земји во Европа која го има донесено законот за лобирање на национално ниво. Терминот лобирање како таков на национално ниво се уште не е добро познат, не е добро дефиниран се уште. За разлика од центрите како Вашингтон и особено во Европската унија Брисел, каде што тоа е институционално поставено. Имаме можност со овој закон во Македонија и институционално да се работи со оваа менеджерска активност, бидејќи тоа сама по себе вклучува цела палета на активности, од мониторирање, од анализи, од планирање и така натаму, за да се воспостави процесот на лобирање. Според хрватскиот гостин не е важно каде се формира лоби центар, туку е важно кои луѓе го водат. Соработката со нас ја имаат, а деновиве се чекало и формализирање на истата. Така да Македонија што се однесува законодавно е еден чекор понапред, бидејќи го има законот за лобирање. Во Хрватска дури сега се подготвува. А она што хрватските и македонските лобисти заедно ќе работат е измени на знаењата и информациите и заедно да си помогнеме за влез во Европската унија. И македонските и хрватските лобисти да помогнат стопанствата да ги добијат парите од европските фондови и нашите производи да се најдат на европските полици. Општината и текако имала потреба од ваков центар. Затоа што и локалната самоуправа често се сеќавате, спомнуваме дека ни треба едно битолско лоби, лоби кое што ќе прави да се реализираат проектите за битола, ќе дава идеи, ќе прави контакти. Едноставно сега ова е многу важно затоа што преку научното македонско друштво од битола практично овој центар за лобирање ќе стане многу транспарентен. Значи, курсеви за обука на млади кадри лобисти на кои им се нуди професионална и квалитетна обука ќе се одржат уште два покрај денешниот. Во јули месец ќе се опфати нестопанството, додека на есен политиката и невладиниот сектор.